Поради куче, дете со посебни потреби заробено дома. Ова е само една од поплаките кои родители на деца со посебни потреби ја доставиле до Ресурсниот центар за нивна и поддршка на нивните деца. Има проблем со кучињата, еден родител се изјасни дека има проблем поради кучињата, не може детето негово што е со посебни потреби да излезе да се шета низ градот, а иначе тоа може само да оди. Многу други проблеми има, значи, за посебни додаток, за покачување на посебен додаток и такви работи. Ова координативно тело кое од неодамна почна со работа во Делчево се јавува во улога на линк меѓу родителите и институциите. Прво имаме контакт со млади правници и тие се секогаш отворени за соработка со нас и секогаш ги нудат своите услуги бесплатно на родителите што имаат деца со посебни потреби. Друга работа што сакав да кажам дека Ресурсниот центар одржува психолошки кампови за родителите. Доаѓа психологот Дијана Белевска од Скопје и прави, одржува вежби за помош на родителите. Родителите на деца со посебни потреби всушност се тие на кои им е неопходна поддршка за справување со предизвиците кои со себе ги носи грижата за дете со посебни потреби. Во тој период во животот на, согласно кој што го прати развојот на детето и воедно и возраста на родителите, се наидува на многу пречки, многу проблеми за кои што, еве, ние како општина Делчево треба да размислуваме и Ресурсниот центар дава една добра понуда да се стимулира и организира граѓаните, групите, родителите, се со цел да остварат некои нивни права. Токму и поради ова, родителите на деца со посебни потреби од цела Источна Македонија се сѐ погласни во барањата за изградба на центар за згрижување и рехабилитација. Истиот треба да се грижи за овие деца кога родителите повеќе нема да можат да го прават тоа.